Сабайлево во 8 часот по московско време, кај професорот, кај кинескиот професор Фафај Ми, успешно го положи последниот испит од политичка економија во високата школа, економска школа за елитни руски разузнавачи. Го положив со чиста десетка, нели како таен агент на Путин, познат под името Куров, или секретни агент Путиња Куров. Професорот, мојот професор од Кина, кој што е визитинг професор фактички тамо, господинот Фафај Ми, беше воодушевен од моето знаење, ми рече: Куров, јас сум воскитен од вас и од вашиот самопрегор и знаење. Сведителството ќе го земам за десетина дена, тогаш официјално ќе ви се пофалам со доказот, нели? Вака ќе направиме една видеоролна. Сакам да кажам дека ние разузнавачите во Кремљ не е само дека учиме тука некои борилачки вештини, овај борба гради огради, разни вештини да употребуваме различни тип на оружје, но имаме и предмети кои што треба да ги полагаме, еден од нив беше и политичка економија. Затоа ќе се земам прв пат за право да коментирам, нели, сега веќе како дипломиран економист, да коментирам одредени работи, што би требало да направиме за да станеме стабилна, економски стабилна држава. И тоа нека биде вака како мал совет за партијата на власт. Значи, основата на капитализмот е политичка економија, или стока плюс капитал е еднакво на нов производ. Значи, мора да направиш нов производ. Е сега, ако стоката или ова материјалот што треба да се направи нов производ чини 100 денари, капиталот што се вложува во средствата за производство да се изработи тој нов производ чини 100 денари, новиот производ чини 300 денари. Значи, 100 денари сме остварили профит. Ова е основниот принцип што треба, драги мои, да го разберете ако сакате да имаме стабилна држава. Значи, реален сектор, фабрики, производство. Под број 1, што треба да напре, да не биде само зборувам на теми кај што се отвара, нели, македонското прашање, некои крупни теми што го засегаат нашиот идентитет. Еве малце и за економија од Куров. Мислам, од вашиот таен агент Куров. Сакам да кажам дека ако сакаме да имаме раст на БДП, или ова, ако сакаме да намалиме инфлацијата, сголемиме вработеността, значи мора да отвораме фабрики и да правиме вишок на вредност, т.е. профит. Без тоа немаш високи пензии, немаш култура, немаш уметност, немаш спорт, немаш стандард, немаш ништо, ќе треба да се убиеш со пиштол. Сакам да кажам, ние со години имаме, што тоа ми беше делиот од дипломската на високата школа, економска школа за елитни разузнавачи во Кремљ, за анализа на БДП-то изминативе години, последниве години, за инфлацијата, нели, додека беа овие предавници од десна власт. И имав тамо податок дека БДП-то не ни се зголемува нешто за 1,5%, тоа е стандардно, што е катастрофа, инфлацијата негде 7, 8, 9, 10%. А овие ги покачуваа платите, пример, од најмала плата, да кажеме, од 16 на 24 илјади, што значи за 50% покачување. А од друга страна имате 1,5% раст на БДП, имате инфлација 10%, што значи оние 50% нема како да се покријат. И тогаш што се случува, да им објаснам на нормалните смртници, кога нема од кај да покријате, нема фабрики, нема вишок вредност, никој ништо не произведува, реалниот сектор утепан, овие се мало собственици и предприемачите, и онда што имате, или пропаѓаат фирми, или имате кредити подигање, имате продавници за пари,
имате задолжени граѓани, имате банки кои што замислете изминативе години остваруваа најголем профит. Од што бе? Шо прават банките, освен лихва шо прават? Шо се лихвари? Дали ме разбирате, драги мои, вака, кога ви цртам? Ете, затоа е битно од економска гледна точка да се тргне по овој пат. Значи, подитно да се помогне реалниот сектор да се крене, да се отвараат фабрики, нови вработувања, не знам, да се помага со субвенции, да можат тие или мало собственици или малце поголеми собственици на одредени фирми да вработуваат нови луѓе и да се прават нели нови производи за сите ние и пензионери и останатите, така што сме од други обштествени дејности, што зависиме од тој вишок на вредност, од профит што го остваруваат овие во реалниот сектор, овие предприемачи и така натаму и така натаму, за да можеме да живееме многу подобро. Значи, се друго би било лага и замајување. Затоа, посакувам оваа влада да биде свесна за овој проблем, да направи се производството во Македонија да се зголеми, да се остварува вишок на вредност, за сите да живееме многу поубаво и притоа сметајте на тоа дека ако има вишок на вредност, ако има производство во државата, ако има фабрики кои што работат добро, дека ќе нема толку задолжени граѓани, оние фантомски, тоест фамозни фантомски продавници за пари ќе бидат затворени и треба да бидат затворени. Се што народот го прави роб и го прави зависен и го прави финансиски роб, значи треба да се укине, банките да се стават под контрола, не може банките да бидат најголеми овие со најголема заработка у тек на годината. Не може едноставно, тоа зборува многу за државата. И на крајот, толку за овој дел од економијата, се надевам дека со прости зборови ви објаснив, и на крајот, дај ги замолам овие владеачкава гарнитура сега на ВМРО, затоа што гледаме дека многу познати спортисти рекламираат казина, коцкарници, продавници за пари. Сметам дека е тоа бедно и јадно од морална гледна точка, особено што тие луѓе немаат потреба да го прават тоа, а сепак го прават за многу пари и личен бенефит, а на сметка на тоа прават зависни од кредити, од коцка многу граѓани, меѓу кои и многу млади луѓе, дури некои неполнолетни, затоа што може да се коцкаат и онлайн и секако. И затоа мој апел до владата на Мицковски да направат кампања обратно од оваа, кај што познати личности кои ќе си ги одберат ќе зборуваат за тоа дека не треба луѓето да се задолжуваат во продавниците за пари, дека не треба да одат таму да играат да се коцкаат, нели како што, и да ги рекламираат оние коцкарници кои што даваат многу пари за да прават уште позависни, уште посиромашни граѓани на целата оваа сиромаштија. Значи, една контракампања на сето тоа, па да видиме, но секако таква работа мора да се направи, и уште еднаш да изразам куров, да изрази гадење кон оние спортисти и познати личности кои што учествуваат во тие кампањи. Ви благодарам многу и се гледаме повторно со некој нов економски совет од Куров. На кејот на Вардар
е многу убаво. Птичките пеат, природата е разбудена. Гранките зе овој листовите на гранките зелени. Се е како во некоја прекрасна бајка. Вардар тече, гомна влече се уште. Како многу години наназад. Но тоа е тоа. Од оваа кожа не се може, но сепак е убаво на кеот на Вардар, како што можете да видите. Прекрасно е.